Претседателот на владата Зоран Заев преку видеообраќање ги советува граѓаните престојните празници да ги прослават во кругот на семејството, без групирања, притоа почитувајќи ги мерките за заштита. Еве ги новогодишните и божикните празници. Да си посакаме здравје, но пред се да придонесеме со нашето однесување кон јавното здравје. Ако имаме здравје, ќе можеме да работиме, да заработиме, да се дружиме, да живееме и да се сакаме во кругот на семејството и блиските. Затоа, празнувај одговорно. Премиерот посебно се заблагодари на сите оние кои што се во првите редови во борбата со коронавирусот. Ги спомена лекарите и целиот медицински и помошен персонал во болниците, припадниците на полицијата, на армијата, инспекциите и сите останати ангажирани за време на оваа кризна состојба, притоа нарекувајќи ги херои. Носи маска, не се групирај, не слави, туку скромно одбележи. Мораме така додека не се спроведе вакцинацијата. Апелирам уште еднаш да се грижиме за сопственото здравје, за здравјето на блиските и за јавното здравје.